Организирани преку социјалните мрежи, со заштитни маски и пароли за чист воздух, денеска група жители на Скопје протестираа пред седиштето на владата. Ситуацијата е алармантна и подхитно треба да се преземат сериозни мерки. Јас лично сметам дека од колит доаѓа неголемото загадување и треба во тие шпицови кога е алармантна состојбата да се забрани возење на коли. Овон сот јам кту протестој. Јас денеска сум тука за да протестирам за чист воздух. Нема воздух, не можеме да дишаме. Дишам отров, токсини, пластики, хемикалии и се најлошо што постои. Само чист воздух нема. Не може да дозволат увоз на возила над, не знам, 20 години стари. Се сите ги фрлат возилата, ајде ќе дојдат во Македонија. Меѓу демонстрантите беше и председателот на детската амбасада Меѓаши, кој вели дека стои зад секоја иницијатива за чист воздух и здрава животна средина за децата. Се бойкотира наставата да се организираат масовни протести, подржуваме граѓанска непослушност, блокирање на патишта, се со цел да се подобри состојбата и брзо да се донесе прагот, да се намали, да биде максимум 75 PM и алармот да звони 2 дена последователни. После 2 дена последователни, доколку се случи аерозагадувањето да не се намали на под 75, сметам дека по автоматизам треба се прогласува вонредна состојба. Неколку дена на социјалните мрежи кружи барање од родителите да се бойкотира наставата во училиштата поради загадениот воздух, почнувајќи од 20 декември. Но образовните власти, иако велат дека со внимание се состојбата со загадениот воздух, сепак не препорачуваат прекин на наставата на своја рака без одлука од институциите. Не исклучуваат доколку одново дојде до високи концентрации на штетни гасови во воздухот, наставата привремено да прекине или пак зимскиот распуст да почне порано.